Ako ne beše Jugoslavija, tuka i Albanija, pa i Bugarija, ne li? Pomoć što ne dava i hrana, i oružje, i ovaj, hraniti i tako na tom, ne možemo da obstanimo. Najgoljamo oružje ide što Češka. Češko, Rusko, tije dvete države nije samo. Nešto malo po početok im se od Italija, ama posle toga čini, ali preko Albanije se. Najgoljama pomoć dojde 48. godina, dojde brod od Sjedinjene Narodne Republike i brodom dojde do Durs. I su kamioni, sa noše hrana tovo prespa, oruđe, hrana, sve. I tuka već posle počnove su borbite, te na Воден, те на Негуш, те на Бер тамо, те тука Караджова тамо, по тие селата. Тука до 49-та по-добро поминаха, знаеш, своје место, секое место ти е познато. При крајот отпочна веќе да се ближи крајот на војната, се види дека не може, знаеш, sam da bega tu i to da se rasparčuva. Kamo nije što ni nosa, ja so konje, so maske, oružje. Te pobede me. Se znaješ, evo nije so kamionišća. Koprla je mesto to goreš. Se zna, Amerika pomagaš. U Grcija bija Angličanit. За таа граѓанска војна му помага англичаните, авиони и се бомбардира англичани беа. Помош од Англија и од Америка им е многу, не мало. Остри да уништи све што е македонско. А гркот се криже, не испаише тоа. Грчката војска ништо не беше за нас. Бурандарија викаме. Така може го имате слушно тој збор. Бурандари се тие најлошите, што и најглупи, најглупи. Ама американци со оружје, тие не влегуваја во бој со нас, се плаше. Значи, еден американец, ако ни еден англичанин го фативме, то цела, то страшно беше што стануваше по цела војска, аплаузи, аплаузи. И победивме, и победивме. До 47-8 беа англичаните советници на грчката армија. После дојде американците. Е, американците дадеа многу оружје модерно и то се рани на Викерсови, вика то нај... Дум-дум-дум што праве, штета голема. Значи, до 48 март беа, значи, англичаните раководите, советници и помош му дава. А после тоа дојде американците и зато странска, ние имавме странска инвазија за нас македонци или партизани, да кажем. Оти не, немаше војна у Грција, никаде. Ни у Хашија, ни од Латина, ни ваму. Само Македонија, дека по теклото, грото беше Пајак, Косторско, Лерин, до Кожани, по-долу, тоа Мечо, Грамос. Тие беа. А тоа е македонска територија цела. Јавија дека до сега беа енглезите, вика во Грција, командува енглезите, а енглезите се повлекуваат како неспособни се да дојде Америка, американска војска. А пред тоа имаше еден слух дека ќе дојде, вика, да пазите што ќе зборите. Ќе дојде, вика, од Обединетите нации една екипа специјално, низ партизаните, да праша кој сте, што сте, која националност сте, зашто се борите. 47-та година, на март месец, кој дојдоје овто Обединетите нации да не виде. Се ме викна Обединетите нации таму со на друга девојка су. И не шликае и не рекоја така, се извинува на мажите. Вие да не му сте вика бурдело тука, вика на партизаните. Како бурдело ни ја? Леле, стана на девојка што имаја фатену, што ја пострамие таму на полицијата. И му вели, јас ка му вели, избегал от таму му вели, тоа и тоа ми направије. А јас бе девојка честна му вели. И се дојду тука при братјата ми, вика. Ти ми се братја, не може да ми биде му вели любовници и ние не можем да бидеме любовници на неј.
Ние се бориме рамо до рамо со мојите. Дойде Ван Флит, там от американците, знаеш, дава команди. Що сакате? Сакате 50 авиони, нави 5000, сакате тенкови 1000, нати 5000 тенкови, сакате артилерия, нави толку, нави толку, оружие, само да горите. Горите нищо друго. Со тоа друго нищо не може да успеете, ако не горите. А гръцката влада баш и пише тук негде в книгите, имаше со наредба, ако еден македонец, пошто ние бевме, само ние македонци таму, неколку батальони, две-три батальони бевме као помош на главниот штаб. Ако еден македонец фатите, уништите го, заколите го, дали се предаде, дали се предаде со оружие, дали го заробивте како ранет, било колко, нож жив да не остане душа. Кога едно време, ги гледам, тропо таму војска е наредени, со пушевака, да, подат. А ние, да не кажем, како децте, кога се крие двака, нели, тие, ево, до нас така помина. Кога ги видав, смрзнав, да не кажем. Дојдеа сега како 5 метра од мене и ми зборат се така. Јас слушам, а ништо не му одговарам. Викам, не се предавам, викам. Сам мртв може. Не та тепме, вика. Живките фатме. И ја та безата друга, тука шо беше, се фрлам надолу, одам долу, река им ше пак вир, се фајкам зад корените на трените, шо шупини шо има на те. Тука тие почнаа да пукат, ма ништо. Стојам тука до веч, цел нојк, овоата. Од долна мала, бегам за горна мала. На горна мала име тетка. И се викам, тетка ми ке ме скрие. А тетка ми ка ме виде така од цело село околуджено од војска и од полиција. И ја вие од сите да се собере на школата. Школата беше на двете мали, на среде. И го зеваа на мали брат, по мене. Јорге се викаше. Отидо таму на тета ми, тетам бега и вика, ке ми изгориш куќата. Бегам од таа куќа, одам на друга куќа. Мари бабо, сеше на баба од надвор, на вратата, на ден камен така. И надвор имаше бунишче, знаеш што вика бунишче? Да. Дјубрето што се бери. И му вела, бабо, ке се пикнам јас на бунишчето, дојде ми ја покриеш главата, бегај кучко, ке ми изгориш куќата, вика. Ја му бев мета на шпионите. Имаше 12 души од целото наше. А најлошите беа, да ја кажем тија, да, Колјо Петков, таши на кичето, таши на кичето, добро бидејќи другото, и Цилипандев. Тие трите имаме ден, може, колку шо има години. И зато ја убиме после. И запали еден партизан цигара. Дојде официрот му вика, абе ти знаеш дека му смораците вика. Шо е запали таа цигара? Гаси ја брзо, вика партизано. И он ќе изгасам. И изгаси цигарата и како во речето така, се истркала до доле, имаше рекичка таму. До таму човекот и го снема. Фашисти. Продоте. И избега. И тој избега и почна војната. Кланица беше. Наша девојка, да простиш, е патија една на мајка, ја си лубаја цели војници грчките, е заклеја, главата му ја ставија на стап и ја однесе Олерин. Да види партизанките што прават. Јас су затвор многу пати, 4 пати су затворена, баш као полиција тоа шо лежи, тоа не орачунам.
Јас четири пати од 46 и 47 тешко ногу и поминав у затвор и 48 ако ме фатија. Ама тие 46 не може да изабра чето матеретирани. Лоши работи да не би збора. Да, мој брат учеди, моја зова, намажо сестра. И скина, мене цела ми скина да ме горат чедо со железо. Да сече ме вени, да умриш, не се умира, керко, не се умира. Мајка ми е 15 години, 47-та година е фатија. На, јас бе на партизанство, тогава не знам ли кој е мајка ти затвор. 47-та е 15 години. 3 години му даде Фредерики, а другите години беше затвор на Гюдиколе во островите ноше каменја. И многу мачно. А епошие 65-та година. Ме фатија. Ме матретира многу. Шо да ти кажам, да простиш карвој течи од мене од раката и едно дете од тие фашистите што ме влечеа. Панталоните ми се скине и на мене, и на та партизанка, 6 души не фатија. И едно дете застана ме, 4 километри ме влечеа. И 2 километри дојде еден джип, не качи у джипа и у лерене на своја, и не у полница, у подрумите долу у полницата. И да извиниш едно, да ме молча. Сабале доваја војска нивна, од некој село кај што биле командантите, реко ме рече. И влегват ги гледат партизани. Отпочнат со кундаци и со клоци. А една женска тука, секретар на градот Карбица била и та расправа, вика, не разбудија клоците и удирањата, вика. Не знаете све што они ни правија, што како поминавме тогаш. И не зедоа, ги однеле во некој село, и во то село таму ги прибарзувале, после не знам, во друго село, во трето. А све што тргнавме, ние женските какви срамотилаци, вика, издржавме. Што направивме, то само еден Господ може да знае, друг никој. У фашистите многу ме мача. Тие ме бараја на мене да ме фате, ви реку, на организација што бев на младината на Јапон, дојдува да ме фате. И фатија некој девојки, па и мъшки. И до некој на Кетрук, там беше штабо на полицијата, и фатија да им матлатирва на девојките. Кога бев у затвор у Грција, грците ме силуваа, бабе, удва и дури се степавме со еден од фашистите. И не дозволи, ама ми измачија и ме скрши главата, ту ми е главата скршена, бабе. И почнам да викав и дојде еден официр, му вика што? Вика лаже, не, вика само сака да фата за косата, ја млада имав нову коса голема, Вера покојна имаше нову коса ко млада. И плачеа жените, знаеш, зашо така да ми прават. И му се втури на здолба ми ја фати запусен, така и носеа до пояс, тоа долу шиено во горе и остана кутрата на комбинезон здолба ми. Едно плачење, едно викање, шо ти кажа. И бе мене заказна, оти избрука фашистите. Се ако служна ти нема да ме пуша, да ме јаси на граница, му се скара, се му каза. И зеа да плачат децата и ме кладоа мене со 80 мажи, само ја жена. Една жена, која ме кладоа у тоа и не у затворо, кај што му лежеа на тој земноделската школа Мечки Валци у Шталата. И тоа беше школото не тепа.